Жртвата на семено насилство, насилството може да го пријави пред све на телефонскиот број во полиција на 192. Исто така може да го пријави до најблискиот центар за социјална работа, каде што ќе им дадат првична помош, и до кои да било од граѓанските организации кои што не работат само со насилство, него работат и со бесплатна правна помош. Многу е важно жртвата на насилството сама да реши дека треба да ја напушти насилната средина. Тоа е клучно за да може таа понатака самостојно и индивидуално да се самостои, нормално со првична психосоцијална поддршка, а понатака и вклучување директно во пазарот на трудот.